Граѓанскиот суд во Скопје пресуди дека смената на Живко Митрески од функцијата претседател на Сојузот на синдикати на Македонија во 2017 година била незаконска. Судот утврди ништовност на одлуката од вонредниот конгрес во декември 2017 година, како и на сите последователни акти и дејствија на тогашното раководство. По неговата смена во 2017 година функцијата ја преземаа Дарко Димовски, а потоа Слободан Трендафилов, што отвара можни правни и организациски последици за Сојузот на синдикати на Македонија. Одлуката на Граѓанскиот суд ја коментираше актуелниот претседател на ССМ, Слободан Трендафилов. Сметаме дека жалбата која што е поднесена во текот на вчерашниот ден повторно ќе биде прифатена од страна на Апелациониот суд, кој уште еднаш ќе утврди дека Основниот суд не постапил по неговите напастија. Тоа што е клучно е дека, согласно меѓународните конвенции на МОТ, синдикатите имаат целосна слобода да ги креираат статутите, актите и документите и да вршат избор на луѓето кои ќе бидат нивни претставници. Истакна Трендафилов.